Виничката театарска публика в петок ќе ја види премиерата на првата професионална драмска представа во копродукција на Домот на културата Тошо Арсов и Факултетот за драмски уметности од Скопје. Представата е работена според драмскиот текст Лизелота на унгарскиот автор Жолт Пожгај, а во режија на Саша Нацевски. Во представата играат двајца млади актери, дипломци на ФДУ, Жаклина Петровска и Столе Мицов, кој има виничко потекло. На пресконференцијата по повод премиерата, директорот на Домот на културата Славчо Данев рече дека поводот за соработката е желбата да се подигне нивото на театарскиот живот во Виница. Премиерата е значи за утре 16 мај од 20 часот и тоа да се обратам уште еднаш до потенцијалните гледачи на представата. Представата по традиција премиерите секогаш во Домот на култура се со покани. Картите се лимитирани на побарање на режисерот, значи салата прима 300 луѓе, меѓутоа ја намаливме на 160 заради, знаете, нашата сала не е акустична како што треба и затоа решивме да го намалиме бројот на седиштата, се во функција гледачите да убаво да ја проследат представата. Драмскиот текст Лизелота ја пренесува универзалната порака за осаменоста на луѓето и што во глобализираното општество тие се подготвени да направат, односно да го прифатат компромисот кон самите себе само за да се биде во нечие друштво, рече режисерот на представата Саша Нацевски. Представата е работена веќе значи 2 месеци. Почнавме со подготовки во Скопје во факултетот. Потоа еве веќе втора недела сме тука, значи ги работиме мизансценските проби. И сега за сега, значи сум задоволен како излезе представата и мислам дека за градот Виница ова е еден огромен успех и мислам дека публиката ќе погледне на сосема поинакова представа од колку што видела до сега, значи нели се разбира. Авторот е мощно популарен и мощно наградуван автор. Жолт Пожгај, унгарски автор кој има добиено еден куп награди, би рекол, на европско и на светско ниво за овој текст. Овој текст игран во повеќе од 22 држави, така да ова е втора продукција во Македонија, првата беше во Скопје. Ова е втора продукција и авторот е прилично задоволен како е излезена целата соработка помеѓу мене и него. Лизелота е дипломска представа на Нацевски, а во план е таа да се прикаже во Скопје како и вон конкуренција на престојните театарски игри Војдан Чернодрински во Прилеп.